Почитувани сограѓани, еве во смисол на претходните мои пресконференции, денес имаме тематска пресконференција која што е посветена на социјалната заштита и на тоа како локалната самоуправа во последните 4 години беше фокусирана на решавање на одредени социјални прашања во големо значење на граѓаните на општина Кавадарци. Покрај задоволување на инфраструктурните потреби на сите институции, како што се градинките, малиот групен дом и другите институции во надлежност, па и оние кои што не се во надлежност на локалната самоуправа, би сакал да истакнам дека во делот на социјалните трансфери минатата година, минатите 4 години, локалната самоуправа има издвоено над 5 милиона денари, и тоа за еднократна помош, 2013 година 1 241 000 денар, 2014 676 000 денари, 2015 1 480 000, 2016 1 320 000 и 2017 година заклучно со март над 400 000 денари. Покрај овие, би сакал да истакнам дека локалната самоуправа од пред 3 години, секоја година набавува инвалидски колички за потребите на одредена група на граѓани од општина Кавадарци, како и изградба на лифтот во локалната самоуправа. Во овој смисол, еве, би сакал да истакнам и една мерка која што ја предлагам за наредниот совет, а тоа е да се ослободат одредени дејности, поготово од занаетчии кои што се и занаети кои што се во изумирање, од плаќање на комунална такса, односно фирмарина, за општина Кавадарци. Овој тренд секако би го повторил дека постоеше и во мојот прв мандат, во скоро ист износ и ќе продолжи и понатаму.